Туристи од земјава и странство се почесто доаѓаат во Битола за да го видат Пелистер. Нема тура за Охрид која не навратила да види Молика, да вдише чист воздух и да се восхитува на неговите убавини. Но истите не остануваат рамнодушни на патот до таму, кој, како што во една прилика рековме, е патот дупки, кој е во крајно лоша состојба, посебно со свлечиштето под детското одморалиште. Националниот парк Пелистер како институција велат немаат проблеми со свлечиштето досега. Формален проблем не е, но знаете како свлечиште, тоа е опасност во секој момент да се зголеми под дејство на посилни врнежи и така натаму. Не ни е пријатно што тоа го гледаме, но не сме во ситуација да го санираме, бидејќи е надлежност на друга институција, државна институција, е надлежност на Фондот за патишта, кој што обезбедува средства. Иако тоа со буџетот и со таа институција не е обезбедено, нашата интервенција би се одразила тешко финансиски на нашето понатамошно работење за нашиот дел. Бараат алтернатива, но сами на таков чекор само иницијативно да го поправат не се нафаќаат. Значи не можеме финансиската конструкција да ја превземеме. Се обидуваме со помош на согласности општината, државата и ние да најдеме некое решение, но во моментот се зависи од повисоките инстанции. Непосредно пред стартот на летото, работејќи на оваа тема, дојдовме до информации дека сигнализацијата и обезбедувањето на слечиштето го извршило Македонија Пат, која и е надлежна за санација на овој дел и дека откако ќе ги санира последиците од лошата зима на магистралните патишта, ќе премине на санација во овој дел, секако по добивањето на извештајот од анализите на агенцијата за патишта која ги вршеле за ова слечиште, засека состојбата останува иста.